Во новиот број на Република ќе читате: Економските реформи посилни од политичката криза. Македонија со историски најниска невработеност од 24,5%. Револуцијата во кома, шарените се сончаат, ЗЈО ќе ја одржува кризата во живот. Црни сценарија, кој бара промена на балканските граници. Кризата има решение. Со нов договор за да преживее пржино. Германија и Брекзит. Берлин може да загуби се ако Британија ја напушти Унијата. Со секојдневни нови информации следете не на republika.mk. Новиот број во продажба од 17 јуни.